И денес широко ви го отвораме прозорецот на емисијата Лајт. Ви носиме интересни содржини со кои секако загарантирано ќе го имаме вашето внимание. Дали го познавате Штипјанецот кој каде и да отиде надвор од Македонија ги собира сите награди? Доколку сте во дилема за кој станува збор, ќе останете заедно со нас и ќе го погледнете подготвеното интервју направено токму со него. А исто така ги расчистуваме и дилемите кога се во прашање повторно жените како најкомплицираните суштества на оваа планета. Зошто тие прават грешки во врската и кои се тие, ќе ги дознаете секако во ова издание. За почеток ви ги нудиме оние информации кои што треба да ги имате доколку сакате да имате успешна врска, за подоцна да не се жалите и да не кукате. Обично момците знаат да ги нападнат девојките во смисла дека тие се криви за прекинот на враската. А вие девојки, дали сте размислиле дека можеби навистина тие се во право и главната вина можеби навистина се крие кај вас? Ако се пронајдете во следниве примери, веднаш променете нешто. Во врска девојките се жртвуваат самите себе и своите момчиња ги ставаат за се на прво место. Грешка на старт. Секогаш бидете своји и не откажувајте се од активностите кои ве исполнуваат во животот. Никогаш немојте да бидете премногу самокритични во врската, бидејќи мажите сакаат жени кои се сигурни во себе. Некои жени знаат да ја жртвуваат и самодовербата и достоинството, се само момчето да ги засака повеќе. Голема грешка. Една жена никогаш не треба да си дозволи моќта на мажот да преовладува во врската. И уште една грешка која девојките знаат да ја направат е да се однесуваат како да им се мајки. Ова само создава контраефект. Или пак да се однесувате како мало девојче за да го добиете она што го сакате. Лош потек. Можеби ќе ви помогне во моментот, ама никогаш нема да добиете почит од негова страна. А што велат сега момците? Се сложуваат ли со овие факти? Следна е рубриката Занимливости, а еве го подготвеното видео кое што верувам дека ќе го задржи вашето внимание. Еден милиардер од Америка решил да ги израдува своите сонародници и да им ја врати насмевката на лицата со тоа што на одредени локации се укривал сума пари, па со инструкции на Твитер тие можеле да ги пронајдат и да ги задржат за себе. Оваа акција им ја организира секој викенд, а последната била на плажа во Лос Анџелес. 36 играчки, наполнети со пари, биле сокриени под песокот на плажата, а таму настанал општ хаос кога луѓето се собрале за да го пронајдат својот подарок. Неговата Твитер страна моментално ја следат околу 426.000 корисници, но само мал број ги следи среќа во потрагата. Износот на сокриените пари најчесто бил од 100 до 250 долари. Тој самиот се нарекува анонимен експерт за добра, а несомнено со својата акција успеал да развесели многу луѓе. Младиот и талентиран пианист Виктор Пецов е мојот денешен соговорник. Тој каде и да отиде надвор од Македонија на било кој надпревар, ќе собира сите награди. Прекрасната мелодија од пианото допира до сечие уво. Никој не може да остане рамнодушен на звукот кој произлегува од неговите дирки. Посебно кога нив ги милуваат прстите на младиот, но талентиран Виктор Пецов. Него го слушале и наградувале во Штипи Македонија, но ги освојувал и срцата на жиријата каде и да се појавил на надпревар, надвор од границите на Македонија. Сум бил и во Србија, во Бугарија, во Италија, во Словенија. До сега сите мои успеси се били на високо ниво. Сите овие успеси се должат на трудот на мојата професорка Марија Максимова. Баш сега се вратив пред една недела-две од Словенија на светски надпревар каде што го освои второто место. Се одржуваше во мало место наречено Радле, близко до Марибор. Каде е поголем предизвикот? На домашен терен или? За надпревар местото не е битно, туку целата нивна организација.
Во Македонија нема многу меѓународни надпреварувања, туку се надпреваруваат само од Македонија. А доколку оние што се во Бугарија, во Србија, во Италија, таму се надпреваруваат луѓе од цел свет. Така надвор од Македонија е многу потешко. Без добар мотив, успех нема. Секоја награди, секој концерт, секој аплауз, секој враќање на бина, сето тоа ми представува додатна мотивација за продолжување понатаму, се е мотивација. Во класиката има наука, но во бендовите животен просперитет. За бенд верувам дека не сум тој тип, бидејќи веќе 8 години свирам само класика. Откако ќе завршам средно училиште, би продолжил на факултет исто музичар изведувач, пијано. Би сакал да имам и да бидам вровен пијанист, да имам концерти низ Европа, низ целиот свет. Кога беа твоите први моменти со пијаното? Први моменти со пијаното беа пред 7 или 8 години, кога сум бил јас трето одделение. Кој е виновникот што денес си толку успешен? Па, искрено и јас не знам сега од кај ми е идејата што сум започнал музичко. Мајка ми ме запиша. Благодарен сум што имам прекрасна професорка. Во животот е најважно да добиете потик, а дали нештото во кое сме се впуштиле е за нас, ќе покажат резултатите. Виктор веќе ги има премногу, а искрено се надеваме дека неговиот пат ќе му донесе светска слава, баш онаква како што е зацртана во неговите желби и глава. И доколку ви е досадно и вечерва на вистина не знаете што да правите, нашето решение како и секогаш е да погледнете еден филм. Нашиот предлог за денес е токму следниот. Tout a commencé là. Je dois pouvoir t'aider pour te trouver un poste. Hablas espagnol? Денес погледнете го Шпански апартман. Улогите ги толкуваат Роман Дурис, Жудет Годош и Кели Рајли. Филмот е издаден во 2002 година, а припаѓа на жанрот комедија, драма. Ова е филмот во кој веројатно секој студент би сакал да живее. English, espagnol. Chaud, cool. J'ai tout de suite adoré cet endroit. Xavier n'est pas la fac? Non, Agathe, it's la fac. I'm going to fac. Au bout d'un moment, la vie dans l'auberge s'est organisée. Look! Mais t'avais dit que tu viendrais, putain t'exagères hein. Moi j'ai plus confiance, voilà. Souvent vous les mecs vous comprenez rien aux femmes. Travaux pratiques. Tu la caresses. Non. Tu lui écartes les cuisses. À quoi ça rime? La plupart des femmes ont envie d'être prisonnières. Mais je suis mariée. Tu la calmes. Non. Tu prends ton temps. Ouais. Tu vois, je t'avais dit, toutes des salopes. Moi, la prochaine fois, je la prends par les cheveux comme ça, je lui dis direct, tiens, suce, gros salope, tiens. Arrête. Entre Gaulois, faut s'aider, pas vrai? Tout partait en couille. Pareil que t'amènes ma femme dans les bars glauques du Barcelone Interlope? Ouais, je la dévergonde. Pourquoi ma vie a toujours été un tel bordel? J'ai besoin de toi, Mais tu m'aimes pas. Tu m'as jamais aimé tout simplement parce que t'es incapable d'aimer qui que ce soit. Ça a commencé franchement à basculer dans le... Franchement n'importe quoi. C'est pas grave. Ça va mal. Овде ставаме точка на нашето денешно лајтовско дружење. За повеќе информации и за уште еднаш да ги погледнете содржините на Лајт, кликнете телевизијастар.com. И за крај поздрав до Бутик Тина и фризерско-козметичкиот салон Контеса. Од мене, чао!